skoro dve decenije je na čelu skopskog farmaceutskog giganta Alkaloida. Živko Mukajetov za Al Jazeeru govori o izazovima tokom gotovo 90-godišnjeg postojanja te kompanije. Ако пред 10 години разговаравме, јас ќе ви кажав дека најголем предизвик за Алкалоид се продажбите. Денеска, со полна одговорност тврдам дека најголем предизвик за нас е како да ги задржиме квалитетните луѓе тука. Данас е Алкалоид присутен на 50 тржишта у свету. Током развоја компаније, најважно е било, каже, регионално позиционирање. Конкуренцијата и во регионот е огромна. Вие, ако не сте конкурентни во регионот, уште потешко е па да очекувате дека во Западна Европа, например, ќе можете така лесно да се позиционирате. Они побеѓују. Живко Мукаетов. Четвртак у 21:30.